сум прасето Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасенцето Пепа. Сенки. Денес денот е убав и сончев. Пепа, Џорџ и зајачето Ребека си играат „Фати ја топката“. Фати, Пепа! Фаќај, Ребека! Џорџ е прасето во средина. О, Џорџ се обидува да ја фати сенката на топката. Будалче, тоа не е топката. Тоа е само нејзината сенка. Погледни. Кога топката се движи, нејзината сенка исто така се движи. И ти имаш своја сенка, Џорџ. Џорџ се обидува да побегне од сенката. Ти не можеш да побегнеш од својата сенка, Џорџ. Ти треба да трчаш за да побегнеш од неа. Пепа се обидува со трчање да побегне од сенката. О, таа сѐ уште е тука. Здраво на сите! Здраво, Сузи! Ние се обидуваме да избегаме од нашата сенка. Никој не може да избега од својата сенка. Ау! Треба да возиш тротинет. Сузи се обидува да побегне на сенката со тротинетот. Гледате? Ама твојата сенка е сѐ уште тука. Ау! Здраво на сите! Дојде и господин Слон со Емили и Едмонд. Здраво! Ние се обидуваме да избегаме од нашите сенки. Никој не може да избега од својата сенка. Знам. Ние не можеме да се движиме доволно брзо. Ме. Не, Сузи, тоа нема никаква врска колку брзо и да трчаш. Гледате? Мојата сенка сѐ уште е под мене. Трчај побрзо! Дури и да трчам најбрзо, мојата сенка секогаш е под мене. Тато, твојата сенка е многу голема. Таа те успорува. Не е тоа, Емили. Твојата сенка секогаш останува со тебе. Зошто? Кога нешто е поставено пред сончевите зраци, тогаш тоа создава сенка. Еве вака. Ау! Јас имам најголема сенка, бидејќи сум најголем. А Џорџ и јас имаме најмали сенки, бидејќи сме најмали. Многу паметно, Едмонд. Јас сум паметно слонче. Чија сенка е ова? Таа е најголемата сенка што постои. Мора да е некој џин. Ха-ха, тоа не е џин. Сенката е направена од облак. Вау! Каков вид на облак е ова? Тоа е голем облак. Тој облак е стратокумулус. Да. Слончето Едмонд е паметно слонче. Погледнете, нашите сенки стануваат подолги. Тоа е така бидејќи сонцето се симнува подоле на небото. Наскоро ќе се стемни. Мојата сенка ја нема. Да, Емили, кога сонцето заоѓа, сенките ги снемува. Пепа, Џорџ, време за спиење. Во ред, тато. Чао на сите. Чао, чао. Време е за спиење. Малку сум тажна што ја нема мојата сенка. Немој да си тажна, Пепа. И електричните светилки може да направат сенки, а ние можеме да правиме од сенката фигури. Мама прасе ги користи дланките за да направи фигура од сенката. Тоа е птица! Слушај како пее. Цив, цив, јас сум мала птица. Сега сум јас на ред. Пепа направи пајак. Моето име е господин Тенки Нозе. У, многу е страшно. И Џорџ прави фигура од сенка. Што е тоа, Џорџ? Диносаурус. Џорџ направи диносаурус. Тоа е навистина страшно. Многу добро, Џорџ. Време е да го исклучиме светлото. Добра ноќ, Пепа. Добра ноќ, Џорџ. Добра ноќ, сенки. Добра ноќ, сенки.